Шефот на австриската дипломатија и претседавач со ОПСЕ Себастијан Курц, кој вчера пристигна во Скопје, изјави дека македонските политички партии треба сами да донесат одлука по изборите и да најдат излез од кризата. Австрија нема да се меша во натамошниот тек на настаните, изјави Курц по разговорите со неговиот македонски колега Никола Попоски. Американските власти наредија итна и задолжителна евакуација на 188.000 жители кои живеат долж браната Ороил во Калифорнија, кај која се констатирани оштетувања и постои можност од нејзино пукање. Калифорнискиот завод за водни ресурси во неделата на Твитер објави дека се предвидува можност за пукање во следните неколку часа, но подоцна е востановено дека оштетувањата не се толку сериозни. Британската поп дива Адел освои најмногу награди на синоќешните американски музички награди Греми кои се одржаа во Лос Анџелес во САД, кои минаа во знакот на политичката ситуација во САД. Култниот музичар Дейвид Бови, кој почина минатата година, постхумно го доби Гремито за последниот маестрален албум Black Star.